Со цел соработка со приватниот сектор и институциите на локалната власт за зголемување на регионалниот и локалниот економски развој, денеска во Крклино се започна проектот на УСАИД за експанзија на мали бизниси во Пелагонискиот регион. Дека ние како министерство ќе дадеме и финансиска и било каква друга поддршка, финансиска поддршка, се со цел да се успее. Денес многу повеќе се разговара за претприемништвото, денес многу повеќе се разговара за малите бизниси, денес многу повеќе се разговара за земјоделието. Дајте да го искористиме овој амбиент, да искористиме поддршката која ни ја дава УСАИД и нашите американски пријатели, да искористиме благонаклонетоста на одредени политичари, на Министерството за земјоделие, на владата, кои сакаат да дадат поддршка и да разговараат на оваа тема, да бидеме отворени и да успееме во реализацијата на вашите замисли и планови. Пилот општина за спроведување на овој проект во одредени сегменти е општината Новаци. Токму затоа, иницијативата на УСАИД за експанзија на мали бизниси и пилот проекти, кој ќе се спроведе во општина Новаци и во Пелагонискиот регион, е од особено значење, бидејќи токму преку вакви успешни проекти се подготвуваат локалните чинители полесно да пристапуваат до европските фондови, кои во се поголема мерка ќе бидат ставени на располагање. Овој проект се имплементира во соработка со Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион. Она што Лидер проектот ќе го прави во Пелагонискиот регион е буквално од збор до збор пресликано од она што е во стратегијата напишано. Значи, Пелагонискиот регион ќе има привилегија прв од сите региони на еден вака организиран начин со поддршка на USAID да отпочне со воведување и имплементација на Лидер пристапот. Се разбира, кога сите тие стратешки документи ќе се прифатат и ќе се воведат мерки за директна поддршка на тие локални акциони групи, ние ќе бидеме подготвени. Фокусот на ЕУ Леадер активноста ќе биде развојот на одржлив форум за јавно-приватниот дијалог кој ќе се води кон рурален развој. Стратешките партнерства беа презентирани, а присуствуваа и градоначалниците на деветте општини, канцелариите за локален економски развој, компаниите од приватниот сектор, финансиските институции кои ќе ги координираат активностите за идентифицирање на економските ресурси и можности за искористување.